По повеќе години чекање, жителите на Делчевското село Бигла наскоро ќе го добијат посакувањеот проширен патен правец кој води кон Виница. Тие додадоа дека за ова да се случи се чекало долго, но добро е што се започнала работата. За нас на село Бигла поврзува доле падне камена кочана каменица пато одат од тука, али беше многу тесен. И сега благодарение е веќе го прошират и задоволни сме до сега. Добро е, само многу се касатова. Од 94-5. Градоначалникот Горан Трајковски истакна дека со реализација на оваа активност ќе биде заокружена целина од 18 километри од селото Бигла до селото Трстија. Се асфалтираат последните 4 километри, а претходно исто така овде се изврши реконструкција на околу 14 километри од овој регионален патен правец. Така да, реконструкцијата опфаќа овде проширување на коловозот од 3 на 5 метри, изградба на банкини и на одводни канали. Последната делница на која што се работи на овој регионален патен правец од село Бигла до село Трстија, така што вкупната реконструкција ќе биде заокружена на овој регионален патен правец во од околу 18 километри. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски додаде дека соработката помеѓу министерството и општината ќе продолжи во 2021 година. Денес се ноѓаме на овој алтернативен пат, пристапен до Делчево од Виница. Секако морам да го споменам и транзитот низ Делчево и патниот правец од Делчево до Звегор, со што ние даваме целосно, комплетно нова слика на патната инфраструктура во нашиот источен регион. Можам да кажам дека со општина Делчево како министерство имаме одлична соработка, бидејќи веќе овде во вториот лот од проектот на Светска банка имаме три улици кои што се влезени, кои што во текот на 21 година ќе влезат во реализација и секако атмосферска канализација која што е над 200.000 евра се инвестира во Делчево преку Министерството за транспорт и врски и владата. Особено чест и задоволство ми е што како пратеник во мојата општина Делчево се гради интензивно и има добра соработка меѓу локалната и централната власт. Инаку министерот Бочварски посетата на Делчево ја започна со работна средба со градоначалникот Трајковски и пратеничката Михиловска, на која се разговараше за останати актуелни инфраструктурни проекти во Делчево, но и приоритетите за решавање во наредниот период.